Голем пожар избувна вчера доста попладне над градот Штип. Видливи беа високи огнени јазици кои голтаа сува трева и грмушки. На терен веднаш излегоа екипите на противпожарната единица, но поради непристапноста на теренот и силниот ветер, огнот продолжи да се шири. Заради сериозноста на ситуацијата, но и да го смири местното население, градоначалникот доцна синоќа одржа вонредна пресконференција на лице место. Нема простор за паника, затоа што мобилизирани сме максимално, искомунициравме со Центарот за управување со кризи, со Дирекција за заштита и спасување, со другите територијални противпожарни единици кои се во непосредна близина на Штип. Очекуваме во текот на ноќта да пристигнат и тие и практично да се направи еден заштитен обрач за да не се дозволи понатамошно ширење на огнот и зафаќање на куќи и имот кој е во непосредна близина на местото каде што се наоѓаме, односно ридовите кои се околу неколку населби во нашиот град. Во текот на ноќта пристигнаа и пожарникари од Кавадарци и Свети Николе, пошто пламените јазици полека се ставаа под контрола. Беше страшно, имаше стварно стихии огнени. Сега е веќе под контрола, надеваме се дека преку ноќта ќе се смири комплетно. На терен сме со четири наши возила, четири џипа, три АТВ-иња и 12 луѓе. Во гаснењето на пожарот се вклучи и локалното население. Според првичните информации од терен, причинител е удар на гром, посилното невреме кое попладнето го зафати регионот. За Сител, Трајан Ристовски.